Во Македонија има 324.000 пензионери и ќе бидат потребни над 40 милиони евра да се исплати ветеното покачување на пензиите од 700 денари. Овие средства ќе бидат трансферирани од буџетот во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Од буџетот за пензискиот фонд следната година ќе бидат издвоени половина милиарда евра само за пензии. Владата убедува дека пиом е стабилен и дека дефицитот се намалува. Во нашата држава имаме корисници на пензија кои што користат најнизок износ на пензија, таа бројка е околу 75.000, а корисници на пензија кои што пензијата им изнесува 190, односно до просечната пензија која што изнесува 14.598 денари, користат 197.000 корисници на пензија. Тоа значи дека 62,2% е учество на овие пензии во вкупниот број на пензии во нашата држава. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вели дека во вкупниот трансфер од буџетот кон пиом е содржана мерката субвенции на плати и најголемата сума како додадена е за мерката за субвенционирање на плати од 600 до 6000 денари. Овие пари кои што ги даваме за субвенционирање, тие не ја зголемуваат дупката, тие напротив префрлуваат пари и ја затвараат дупката, затоа што тие стигнуваат повторно во фондот, да, преку буџетот, затоа што сме одлучиле законски да ги поддржиме компаниите да исплатат повисоки плати. Директорот на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување Шаиб Зенели вели дека пензискиот фонд е стабилизиран и оти има зголемување на 10% на приходите по однос на придонеси. Зголемување на процентот на придонес за пензиско и инвалидско осигурување од 18 на 18,4, од кои 12,4 останува значи во првиот столб, значи до кај нас, и додека 6% се распределуваат во приватните пензиски друштва. Приходите во фондот значи имаат пораст за 10%. Владата планира да потроши 3,9 милиарди евра во 2020 година со проектираниот буџет, а од граѓаните да собере 3,6 милиарди евра. Следната година владата планира да се задолжи за речиси 1 милиарда евра, од кои 560 милиони на странскиот пазар, а 440 милиони евра на домашен пазар.